Евроинтеграциите и тоа прашање е битно и ставот на ромската заедница, ставот на Аваја е дека што е можно побрзо треба да ги почнеме преговорите за да може оние програмирани средства кои што се наменети за имплементација на стратегијата да може да заживеат и да можеме да зборуваме за конкретни резултати. Во однос на тоа како политичките партии пристапуваат во однос на претставувањето на заедницата надвор во дипломатските аташеа, ние како партија кажавме уште на почетокот од процесот и кога се формиравме, тоа е нашата главна битка заради тоа што за да го промениме, да ја промениме оваа несериозна политика кон нашата заедница од сите поголеми политички партии, заради тоа што ова прашање не може да се реши само, како што велам, да поставите некој да ви биде учесник во процесот, него ова прашање мора да има длабок пристап во сите сфери. И тука мислам дека и нашите политички партии имаат своја вина. Кога велам своја вина, заради тоа што они не ги задоволуваат параметрите на, тоест не ја играат својата улога во целост, затоа што политичката партија, покрај што е двигател, носител на еманципацијата, промотор на реформите, се бори за носење на политичка власт, меѓу другото и за унапредување на општеството во целина, впечатокот е дека нашите ромски политички партии најчесто се борат само за индивидуални интереси кои што ги задоволуваат моменталните нивни капацитети. Точно е тоа дека, на пример, ние 30 години немаме ниту еден претставник во дипломатската сфера, дали во конзулатите, дали во амбасадите. Меѓутоа, да не одиме подалеку, кога ние 30 години се бавиме само со област која што се вика без ресор, тоаш за каков сериозен пристап можеме да зборуваме за оваа, да речем, и најлојална заедница, меѓутоа и заедница која што од поголемите политички партии најчесто е изманипулирана во однос на политичката сфера.